Судската постапка за грабнувањето и убиството на Вања Јурчевска од Скопје и Панче Жижовски од Велес денеска продолжи. Први на листата сведоци на обвинителството се Зорица Јурчевска, мајката на Вања и Ана и Тодор Киркови, кирката и зетот на Жижовски. Вања сама излегла од дома во 7:20 часот, за да оди на училиште. Во 7:45 Зорица е видела пораката од класната дека Вања не е на првиот час. Вања била недостапна. Локацијата на Зорица покажала дека е на Партизанска. Му јавил и на таткото на Вања, според Зорица веднаш дошол. Барали снимки од околните продавници и кафулиња. Родителите го барале девојчето и на многу други локации. Блаце, Рачиново, но безуспешно. Цело време, уште од самиот почеток, Сашко тврдеше дека Вања е киднапирана, нема што друго да било, цело време повторуваше. Сите помагаа. Ништо немаше на снимките, освен во еден момент кога на снимката имаше еден човек пред зградата во Дебар Мало, во време кога Вања и Миња секое утро одеа на училиште, пошто мажот влезе во автомобилот со затемнети стакла. Денешниот исказ на Ѓурчевска според адвокатот на таткото на Вања дава логичен след на работите, со кои се потврдува теоријата и тезата на одбраната дека Александар Ѓурчевски нема никаква инволвираност. Туфекџич потенцираше дека во таа смисла и самиот сведок не посочил дека Александар направил нешто невообичаено или нешто што било кој човек не би го направил во таков момент. Сведокот многу јасно и децидно појасни, особено на вкрсненото прашање, дека пред се и таа имала своја теорија дека Вања избегала, дека некој ја прелажал и така натаму, појасни во која смисла и во која насока она го разбира неговото тукување, односно неговото мислење дека Вања е киднапирана и појасни во таа насока дека тој не можел да се помири со фактот, бидејќи многу им верувал на децата, ако внимателно слушавте, дека неговото дете избегало или некој ја прелажал и така натаму, и така натаму. И затоа неговата теорија била дека тој предпоставува дека нема што друго да биде, освен дека е киднапирано. Според адвокатот на Палевски, Маријан Витановски, за сега нема конкретни сознанија и искази кои би упатувале на тоа дека неговиот клиент е поврзан со кривичните дела кои му се ставаат на товар. Во судницата на прашањето на Витановски, упатено кон Ѓурчевска, дали може би запознаена дека постоело евентуално недоразбирање помеѓу незиниот татко и Палевски, таа негираше. Знаела дека соработувал со незиниот татко за купопродажбата за станот на Наум Нумовски Борче и дека се било подмирено. За сега, значи, преку овие докази во некој случај, значи, не може да се доведе во поврзаност со конкретните кривични дела. Значи, од искази на овие оштетени во својство на сведоци, нема ниту еден дел од нивниот искус кој би упатувал на тоа дека Палевски е сторител на ово кривично дело. Нашите прашања беа во насока, дури и на тоа баравме од оштетената и субјективно мислење, евентуално дали може би предпоставува дека може би незиниот сопруг и обвинетиот Љупчо Палевски биле во некаков контакт истата на таа околност, наведе дека не е познато. Една од кирките на Жежовски, Ана Киркова, денеска пред судот кажа дека незиниот сопруг Тодор Кирков отишел во куќата на Панчеот како дознале за неговото исчезнување. Греалката и ламбата во моментот кога дошел зетот на Панче биле вклучени, но Панче и неговиот автомобил не биле дома. Откако биле известени дека е пронајдено безживотното тело на Жежовски, Кирков го идентификувал телото и нагласи дека имал големи повреди на лицето. Не ги познавам обвинитите. Во 2007 година татко ми со Велибор Манев имаше судски спор за тоа што предходно го ангажираше Велибор Манев за поплочување на дворот, но не беше задоволен од тоа како се заврши. Не ги знам деталите за овој спор. 14-годишната Ѓурчевска и 74-годишниот Жижовски беа пријавени за исчезнати на 24 и 27 ноември минатата година. Безживотните тела беа пронајдени во близина на Скопје и Велес на 3 декември. Според обвинителството, грабнувањето на Ѓурчевска пак наводно било испланирано со цел да присилат член на незиното потесно семејство да даде парични средства за откуп. Следното ручиште е закажано за во среда со нови сведоци.